Чудниот мол кај институциите во Република Македонија за одлевање милиони евра кеш кај државјани на Република Грција потврди дека зад проектот се крие огромен мега скандал. Управата за финансиско разузнавање, во која што е отворена и стопирана истрагата за случајот, со молкот, по 5 дена откако случајот е обелоденат, ги потврди скандалозните информации кои водат кон перење на пари во Македонија преку државјани на Република Грција. Премиер Никола Груевски, неверојатно е премиер на една држава да се огради преку сообщение од неговата партија за случај од невидени размери. Изнесени 3,5 милиони евра во кеш во Македонија од сметка на фирма партнер на владата на Република Македонија. Фрапирачкото објаснување на ВМРО-ДПМН е дека грчката фирма во Македонија со парите што ѝ се префрлаат може да прави што сака. Па истото наведува на скандалозни заклучоци. Дали ако посака актор тие 3,5 милиони евра, може да ви ги даде и вас, господине премиер Никола Груевски, или пак на вашата партија? Или дека динамиката на извлекување кеш пари во висина од над 11% од досега префрлените 32 милиони евра на сметката на актор АДГ Грција, подружница Скопје, ќе продолжи? Дека преку сметките на актор и неговата фирма соработничка Топометрија, до крајот на изградбата на автопатот Демиркапија Смоквица ќе бидат извлечени околу 30 милиони евра кеш пари и дека Груевски и институциите во Македонија се решени ова да го дозволат. Дали затоа за изведувач на автопатот беше избрана фирма со 40 милиони евра поскапа понуда од италијанскиот понудувач премиере Никола Груевски? Затоа што 30 милиони евра треба да завршат во приватни джепови во врвот на владата? Зошто инаку ова се случува со кеш извлекувањата преку грчки актор и истото не е случај за Никола Груевски? Зошто не е случај за секторот за централно финансирање и исклучување на договори при Министерството за финансии, основан за сигурно финансирање и управување на средства од Европската Унија и ИПА компонентите? Ја повикуваме Управата за финансиско разузнавање да се издигне над притисоците и да постапи во случајов согласно законот. Ги подсетуваме надлежните раководители во управата дека непостапувањето е кривично дело. Ако после проекти од 500 милиони евра, како што е Скопје 2014, проектиран со големи сомнежи за корупција, 3,5 милиона евра за вас се мал износ, тогаш е логично што не реагирате, господине Никола Груевски. Но новата влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија овој предмет ќе го истурка до крај, со што некој кривично ќе одговара.